Добар ден, драги гледачи, добре дојдовте на телевизија Лазаров. Денеска ќе правиме нешто многу интересно, анкета, ќе ги прашуваме граѓаните што мислат за првиот претседател на Република Македонија, Стојан Андов. Сите знаеме дека Стојан Андов не е првиот претседател на Македонија, тука ќе биде фората. Впрочем, Стојан Андов имал три мандати, односно од 1991 па се до 2000 година, во која што бил прв претседател на собрание, а прв претседател на Република Македонија е Киро Глигоров. Е, сега, да видиме дали нашиот народ ќе го знае ова и колку ние како држава сме едуцирани и си ги познаваме нашите претседатели. Одиме. Со кој сум? Христијан Милови. Едно прашање поставуваме. Кажи ми ти, какво мислење имаш за првиот претседател на Македонија Стојан Андов? Немам мислење, брат. Зошто? Па не знам, немам мислење, пошто не го памтам, јас сум од многу помладите генерации. А дали кога би биле, еве, ние сме исто двајцата млади, би го гласал ти него? Не го знам човекот, не сум, немам гласано уште, така да не знам. А кој е прв претседател, знаеш ли? Не, брат. Да, збунка скроз, да ти. Киро Глигоров е првиот, убав ден. Да, да. Оној пат го правев тој муабет и сега заборев. Се случува. Лайк, subscribe. Ај, чао. Как ви е мислењето за првиот претседател на Македонија Стојан Андов? Толку. Не беше претседател Стојан Андов. Кој беше? Киро Глигоров. Мене ми најде, историчар сум. Готово. Здраво, едно прашање, може ли анкета правиме за YouTube? Може? За YouTube? А, за YouTube. Не може. Е, нема да ме снима. Неќете? Па исто како телевизија. Ај, представете ни се прво. Која, како се викате? Нада. Нада. Како сте така, Нада? Може така? Може. Културен дечко сум јас. Еве, едно прашање сега. Ајде. Какво ви мислењето за првиот претседател на Македонија Стојан Андов? Сакам да дознам сега вие да ми кажете. Претседател на собрание беше тој. А, добро, тоа е. Не беше тој претседател на државата, да. Добро, прв беше Киро Глигоров. Така, мислење за првиот претседател на Македонија Стојан Андов, што ќе кажеш? Ништо, не знам, не се разбирам од политика, тешко тоа. Дали го познаш Стојан Андов? Дали знаеш кој е прв претседател на Македонија? Не. Не знаеш? Добро, боле да не знае човек и да си признае, отколку да се прави паметен кога не знае. Така, инаку Стојан Андов е прв претседател на собрание, а Киро Глигоров е на државата. Тебе имам научено повеќе отколку во школа. Александра. Срна. Како сте, дали сте добре? Добро, вие? Супер сме. Едно прашање, кажете ми мислење за првиот претседател на Македонија Стојан Андов. Прв пат слушам. Не го знаете првиот претседател на Македонија? Не. Како не, во школа не ве учеле ли? Не учам историја, најмалку учам историја. Добро, јас ќе ви кажам, фора е, Стојан Андов е на собрание, Киро Глигоров е прв на Македонија. Не, јас знаев дека нема никој да кажам, сега мај, дај, кај не учам. Не, јас знаев дека нема никој да кажам. Киро Глигоров. Па тоа веќе звучи познато. Јам гледам. А познато звучи Киро Глигоров, Стојан Андов не звучи познато. Да, мене не ми звучи познато. А Стефан Лазаров го знаете ли? Ти си тоа. А, можам да бидам претседател. Един Демири. Од кај си? Од Скопје. Од Скопје? Да. Кажи ми, Скопје, убав град ли е? Убав. Убав град. Да. Има убави девојки? Има. Вака, сега ти поставам едно прашање, значи, кажи ми мислење за првиот претседател на Македонија Стојан Андов. Не го познавам. Па добро, мислење, вајда си чула татко ти, мајка ти. Добар, ај. Добар е? Да. Дали би го гласал, еве, да, кога би имал ти години тогаш? Не. Не би го гласал? Зошто? Не. Зошто? Не знам. А кој би гласал? Никој. Дали може да ми кажете мислење за првиот претседател на Македонија Стојан Андов? Какво мислите им барате? Дали бил добар или не? Па дали ви се допаѓа на вас? Нормално да. Да? Да. Зошто ви се допаѓа? Е, вие сте постар, го познавате. Зашто првиот претседател, нормално, добивме независност и мора го почитуваме. Да, Стојан Андов бил голем човек. Да, нормално, да. А дали го гласавте? Да. Го гласавте, а би го гласале пак да имате шанса? Обавезно. Обавезно. Да. Стојан Андов за претседател, драги гледачи. Да ни се представиш прво за моите гледачи. Јас сум Асмир. Од каде си? Од Ѓорче Петров, Скопје. Значи скопјанец. Да, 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 да. Вака сега те прашам јас за тебе што, иако си млад, какво мислење имаш за првиот претседател на Македонија Стојан Андов, чисто ми кажеш. Вака, па види, друже, искрено јас слабо и пратам политика, најискрено вака ти кажам, повеќе се стремам кон тоа да се наградувам на некој начин Забавниот дел или? Аха. неформално образование, ме разбираш, и Добро. повеќе сум кон тоа. Не доволно гледам телевизија, не пратам, нели знам што се случува. Па добро, прв претседател сепак, малце да изгугламе, треба да знаеме сите од држава кој е. Апсолутно, да, А да. кој е, дали барем знаеш, ето? Искрено, многу малку, имам гледано неколку интервјуа онака чисто и ми се допаѓа начинот како размислува. Кој е тој? До некој степен. Стојан Андов? Стојан Андов, да, Стојан Андов. За него сакам да кажам. Дали би го гласал ако еве има шанса сега, сепак тоа било пред 20, 30 години, те 30? Искрено би го гласал, да. Би го гласал? Зашо да не? Дефинитивно, Стојан Андов бил секогаш добар човек и ги поддржал младите. Со тоа што до сега го имам истражувано за него, нема причина да не гласам. Тоа сакам да кажам. Океј, јас ќе ти посакам убав ден, фала на одговорот. Исто и на вас. Се најдобро. Кажете ми мислење за првиот претседател на Македонија Стојан Андов. Немам мислење. Дали сте го гласале? Не верувам. Не? А дали би го гласале кога ете би се вратило време? Стојан Андов. Стојан Андов. Може би не. Да. А добар ли претседател бил според вас? Дали направил добро за нашата држава? Појма не. Не знаете? Океј, убав ден. Чао. Дечки, ако сакате вакви повеќе видеа, пишете во коментар да снимам уште анкети и кој сака нека ми пише идеја на мојот Инстаграм профил Лазаров, а ќе ги правам и од интелектуален карактер, ќе ги правам и од забавен карактер, така да ете, нашите скопјани нека си се подготват, а секако дека ќе одиме и низ други градови и ќе снимаме постојано. Можеш да се представиш? Мило ми е, кажи ми ти на мене дали се сеќаваш и какво мислење имаш за првиот претседател на Македонија Стојан Андов? Не се сеќавам. Не се сеќаваш? Колку години имаш? 29. 29. А добро, не ни го познаваш ништо? Не. Добро, се запиши. Ајде, чао. Може? Може. Здраво, дали може едно прашање? Може. Може. Кажи ми, дали Стојан Андов е добар претседател, впрочем и првиот во држава? Стојан Андов не е прв претседател, тие што мислат дека е прв претседател се ненормални. Кој е прв претседател? Киро Глигоров. Благодарам многу. Еве го првиот што познавам. Срце убаво. Кажете ми вие прво како сте, дали сте добри? Не сум, дефинитивно не. Што е проблемот? Проблемот е што ти кажам, историја, роман. Историја, роман. Ништо, ајде тогаш околу историја ќе ви поставам јас прашање. Кажете ми мислење за првиот претседател на Македонија Стојан Андов и вие сте и постари, сигурно имате мислење. Така. Беше добар претседател. Да? Го гласавте? Па да, на времето, значи беше. А добро, што има променето како претседател на државата, еве патишта, улици, што има направено? Ништо, хаос. Значи хаос. Па нели добар бил? Бил некад. Ова е после тоа развој што ќе биде. А, после кога тргна. Така, добро, не требаше такво мислење. Фала ви. Ајде, чао. Дечки, тоа беше се за денеска. Видовте од видеото колку нашите граѓани се запознаени со култура, не толку со политика. Од општо знаење би требало сите да знаеме дека Киро Глигоров е првиот претседател на нашата држава. Јас верувам дека се насмеавте, мене ми беше баш интересно да го снимам ова. Секако ги прашавме пред да снимаме дали сакаат, така да ова немојте да го сметате како навредлив контент, туку едноставно поставуваме прашање на кое што секој може да даде, секој може да даде одговор. Ако сакате уште вакви анкети, 3000 лајкови на ова видео и секако пишете во коментар идеи за што да снимам. Се гледаме пак. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.